Смарт се спаси од превремената пензија. Германците најдоа начин како да се покријат загубите на марката, кои годишно се искачуваат и над половина милијарда евра. Во моментите кога се одлучуваше за неговата иднина, на помош пристигна Гили, кој му обезбеди уште една шанса на Смарт. Договорот што беше постигнат предвидува кинезите да го трансформираат во производител на електрични возила, за што добиваат 50 одсто од сопственоста. За дизајнот и понатаму ќе биде задолжен Мерцедес, а производството ќе биде доверено на Гили. Треба да се изгради нова фабрика во Кина, од каде првите возила ќе започнат да излегуваат во 2022 година. Планирано е меѓу нив да се најде и моделот од Б сегмент, можеби кросовер. За 25 години, колку што постои Смарт, има произведено 2,2 милиони возила.